Лажна е дојавата за поставена експлозивна направа во Основното училиште „Магдалена Антова“ во населбата Карпош, информира директорот Живко Стојковски. Заканата за бомба во училиштето пристигнала на официјалниот мејл на „Магдалена Антова“, пошто учениците од прво до петто одделение биле безбедно евакуирани. Ко директор секој пат сум тука пред 7 часот, за да се видам со колеги до 7:30. Во 7:30 влегов во канцеларија, отворив мејл, 7:40, и видов дека на училишниот мејл има бомба во училиште. Значи, веднаш го известив центарот ЦУК на 112, тие ме поврзаа со полиција во општина Куманово, веднаш дојдоа полиција, значи крим техника од АНБ, учениците беа безбедно евакуирани и наставниците, значи го напуштија училиштето, проверија, значи, сите простори во училиште, околу училиште, видоа дека нема ништо, си заминаа, учениците си отидоа дома и така. Значи, учениците ги известивме дека ќе се прави дезинфекција, бидејќи тоа се мали деца, за да не се крева паника, затоа, значи, безбедно излегоа, бидејќи имавме вежби за во случај на вакви појави од пред две години кои што се случија, бидејќи се мали деца, да не се крева паника, да не настане било каков несакан ефект. Значи, затоа беа известени дека ќе се прави дезинфекција, дека ќе имаме, дека е вежба и така натаму. Прв пат се случува во училиште, значи, пред минатите години ние како училиште бевме одминати со вакви дојави. По потврда од единиците за антитероризам дека нема никаква закана, директорот информира дека втората смена, односно учениците од шесто до девето одделение, ќе одат на настава. Во меѓувреме, во десетина училишта во градот и Кумановско пристигнале дојави за наводно поставени експлозивни направи.